Сакам да му честитам на овие млади, помлади пионери, наши фудбалерчиња, кои што на овој турнир го покажа својот квалитет, своето лице, ја представија Македонија градот Кавадарци во едно добро светло и во нив ја гледаме нашата идина за нашиот градски фудбалски клуб, кој што сакаме да го стремиме кон поголеми цели. Да му се заблагодарам и на господинот Стефче Кислов, кој ни овозможи да бидеме учесници на овој турнир и кој ни овозможи децата да бидат сместени со обруци од негова иницијатива за да не плаќаме поголеми давачки. На овој турнир се покажавме дека имаме квалитет во овие наши млади дечиња, дека може да се носиме со една Англија и дека ова е нашата гордост и нашата иднина. Му се заблагодарувам на сите што ни помогна да бидеме и ние дел од овој голем турнир, Ленс Лондон турнир, кој што е во големи рамки, каде што настапуваат европски тимови. Еве од моје име како носител функција градоначалник на општина Кавадарци, стварно ми е чест и задоволство, поготово кога имаме вака млади дечиња кои што се талентирани и имаат своји амбиции и квалитети за да бидат идни фудбалери. Значи, помладите пионерски тим кои што ги имаме при ГФК Тиквеш на учеството на овој турнир во Лондон покажа дека ништо не се разликуваат од тие деца кои што имаат и подобри услови за тренирање и подобри квалитети во делот на општеството, така да тоа ни е нас една голема врска да работиме на по-добри терени, на по-добри услови во делот на спортот, пошто имаме дечиња кои се талентирани. Со самото учество на тој турнир и со самиот резултат кој што го постигнавме, ми се чини дека беше 8 место, направивме голем резултат, се запишавме во историјата на Англија и на тоа правенство кое што го имаше тамо како турнир. Град Кавадарци е град само од 40 жители, каде што секогаш варел добри спортисти и добри уметници. Исто сакам на господинот кој што живее во Лондон, а се потекло од Кавадарци, да се заблагодарам за неговата несредечна гостопримливост на нашите дечиња на ГФК Тиквеш. Ова нека биде пример и за нашите други луѓи кои што се на страна дека со можеби за нив мала помош можеме да постигнеме големи резултати и да направиме да бидеме забележани и со сето тоа да можеме да имаме подобар спорт и подобар развој кај самите деца. ГФК Тиквеш, ова е правиот начин како треба да се развива. Значи, професионалната екипа постигна добри резултати. За наредната година се стремиме да бидеме први и да влеземе во прва лига па директно како успех. Меѓутоа, ова младина ни е најпотребна и мораме да ја градиме со нози. Со нози, односно, од мали нози да постигнеме да имаме добри фудбалери. Тоа и председателот на Советот го кажа уште на предходната пресконференција. Спорт не се гради од година дена, така да мораме стратешки да го развиваме и да имаме луѓе генерацијски кои што ќе преминуваат кон професионалци. Од се срце сакам од општина Кавадарци да заблагодарам на децата за добрите резултати, на сите учесници во оваа организација и очекувам да навиваме заедно и да играеме во делот на добар фудбал и што побрзо Кавадарци да биде во прва лига. Ве поздравувам и јас како председател на Советот, од името на Советот, од локалната. Ја прво ќе се заблагодарам на градоначалникот што има разбирање околу стратегиите за спорт и голема благодарност у тоа што во овие две години се вложи многу пари во спортските објекти, во Сала Јасмин, во Партизан и во живата материја, во спортистите, во клубовите. А неговата намера е да го дигне спортот на едно повисоко ниво, тој како што знае, како што работел во стопанството и тоа е привилегија на град Кавадарци, голема привилегија за младите и една обврска за овие професорите по физичко воспитување, што не себично за некои многу мали пари даваат школу на младите една добра насока, еден добар правец. Ние како локална самоуправа ќе продолжиме финансите и инекција да ја зголемуваме по насоките што ги дава градоначалникот. Мислам дека сме направиот пат, напорот да го направиме стадионот да биде
да ги исполни нормите за прва лига е прва наша обврска, голема, да стварме кадар од наши деца. Големо задоволство е да бидиш во Лондон облечен во дрес, а уште поголемо задоволство е да направиш резултат. Овој резултат е многу голем. Младите дечки може, ја им посакувам многу пати да имаат такви резултати големи, него на некои ќе му биде овај единствен, дај Боже да имате повеќе такви резултати, него во спортот ние знаеме дека тешко се прави голем резултат. Може само да сонуваме за големи резултати. Јас сум воодушевен, ве поздравувам и си заблагодарувам што вие достојно Кавадаци го представивте во Лондон, па се надевам дека ќе оди би на некој друго уште пубаво место. Потенцијалот што го има ГФК Тиквеш, инфраструктурата е нешто најважно. Нормално, удел тука имат и тренерот и целата управа, но знаеме е вени у моментот како не е Јасмин, како е градскиот стадион и нели за вие деца да постанат фудбалери, нормално одреден број од нив, за да се изваде најдоброто што може, треба инфраструктурно да се подобриме никак град. Направивме некои такви прилично позначителни инвестиции и баш сакаме да биде спортски центар, пошто така е замислено тоа што 90-та година, ете првично го оградивме за да немаме спортно со луѓе, со други работи. Таа тримпатека првично асфалтиравме за да можеме колку толку да тренираат и атлетичари, да имаат некои рекреатисти да се движат. Во моментот имаме проект кој што одобрен и ми се чини дека до нови се тендерира за скейт парк. Така, ја че имаме професионален скейт парк и што можеме да организираме во иднина и надпревари, и вежби и сите работи. Сепак е модерен спорт, е несекојдневен спорт кој што треба да го има. И во делот на оној недоизграден дел, кај што ги имаме позади самата спортска јаспит, до година веќе правиме некоја физибилити студија да може да направиме помали сали, соблекувални, така да има на функционална целостна целина и да биде спортскиот центар и за професионално тренирање и вежба, и меѓу тоа и за целовкупниот град за рекреативци, за да може да се избрават. ГФК Тиквеш, самиот стадион е веќе аплицирана агенција за млади спорт, баш и тоа е насокта на агенцијата за млади спорт, да инвестира во такви објекти. Проектите е некој околу 20 милиона денари, кои што очекуваме да го одобрат и да првично го направиме теренот да биде соодветен, со дренажи, со сите услови и трибината постоечка да ја реконструираме, да доградиме уште една трибина, па и да го осветлиме на вечер, можеме да правиме и ноќно надпревари, вежбања и така. Така да и тоа не се гради преку ноќ, ќе ни треба доста време за да го подигнеме, пошто доста време во самите терени не е инвестирано. Знаете, и јас сушто од кога памтам и за мене, ГФК Тиквеш е тоа што е направено пред 20-30 години. Мора да се реконструира, да се направи. А не за тоа имаме поупорни деца, поупорни спортисти и постигнуваме добри резултати.